Почитувани, добар ден. Време е да го започнеме најновото издание на Црвена линија. Во ова издание на Црвена линија верувам дека ќе имаме искрен разговор со вас, односно како и секогаш во огромен број ќе се вклучите и секако ќе споделите вие како се справувате со стресот наречен по обемно трошење пред божикните и новогодишните празници. Факт е дека се купува се и се што, едноставно дури и трговците се обидуваат да бидат попримамливи со своите производи преку најразноразни промоции. Некогаш бевме ставени пред искушение и те само во рамки на маркетите во однос на тоа кога одиме да пазаруваме, но сега го имаме и интернетот, каде што има изобилство од интернет понуди, така да сега сме ставени пред уште поголем тест. Но најтешко е да се троши кога се нема. Па еве сакаме во ова денешно издание на Црвена линија да ни откриете како вие се справувате кога сте ставени пред искушение и пред предизвик да се потроши и да се купи дури нешто што навистина не ни треба. Но од секогаш била таква еуфоријата, односно од секогаш бил таков предизвикот за време на божикните и секако пред новогодишните празници. На крајот на денот сакаме да си подариме и себе си, особено на најмилите, време кога се подарува, се купува, време на пакетчиња и многу изненадувања. Но и време кога имаме зголемување анормно на цените. Да се појавуваат пред новогодишни попусти, примамливи понуди, но како и да е, новогодишната кошничка е се помала и помала, односно граѓаните се потешко и потешко можат да си ги задоволат, еве дури да се опуштат, не дај Боже, кога станува збор за пазарувањето. Така да ете на 02307-005 ние денес ве прашуваме дали купувате еве и преку интернет и за време на новогодишните и божикните празници. Ова прашање секако треба и да го одговорите ако не заследите на Инстаграм. Го поставуваме таму за инстаграмџи, бидете меѓу нив, одговорете со две опции да или не. Кликнете на вашата опција, ете вака изгледаме таму и секако ќе пресметаме во проценти и ќе ги соопштиме резултатите некаде пред рекламите. Но, ајде да се започнеме ние со нашиот разговор и со ова денешно издание на Црвена линија. Добро вечер! Добро вечер, се слушаме? Да, се слушаме. Добре ни дојдовте во Црвена линија. Па еве, како му одолевате на предизвикот да се потроши повеќе од она што дозволува буџетот? Видите, секој домакин прво си го гледа буџетот од 1 до 31 во месецот. Едноставно се купува она што е најпотребно, за може да се среди за на крајот од месецот, ако нешто се заштеди, што е знак прашаник, да остави за наредниот месец. А пошто цените ни рипаат енормно големи, тоа е многу тешко. Едноставно секој иде од еден маркет во друг маркет, па верувајте ми или не, за сад време може да се заштедат околу 200 денара во буџетот, во разлика на цени. Во однос на божикните и предновогодишните празници, таква е традицијата, таков народ сме и ние, кој не би сакал да има богата новогодишна трпеза, пакетчиња и подароци за најмилите, па дури и за самите себе. Дали сметате дека трошиме секогаш повеќе од тоа што имаме? Тоа се зависи индивидуално од човекот. Се е индивидуално, да ви кажам право. Така, вам како ви успева сами од себе си да се контролирате кога има многу примамливи понуди? Понудата е една, буџетот е друга работа. Кога ги споредиш едното со другото, никој пат не скачат на крај. Така, добро, нешто да им порачате на гледачите и на оние кои што навистина си трошат повеќе од колку што имаат? Ја би им порачал да си го гледат буџетот и да уживаат во сето што е убаво. Во сето што е убаво. Благодарам, уживавме и ние што ве имавме во Црвена линија и сега што го започнавме ова издание со вашите одговори. Продолжуваме понатаму. Добро вечер. Добро вечер, Тина. Како сте? Добро, благодарам, Тина.
Дали спаѓате меѓу оние кои што повеќе трошат отколку што имат и особено не може да одолеат кога имаме толку многу шаренило и попусти? Па, трошам онако, За у нормала, Тина. Не сум некој трошач, ама не сум некој да штедам. У нормала штедам. Тина, ова ја сакам сега да го кажам. Ајде. Ве вако, од осамостојувањето на Македонија, ние граѓаните се поише осиромашуваме. Партијеве си се менјаваат, СДС 15 години, ВМРО 15 години на власт, дуи 20 години, а ние граѓаните се сме посиромашни. Тоа може сите граѓани да го заклучат. Више, знаеш како, некои луѓе, па ја више станав таков. Ја не сум гледал за цени, например, чинам у маркет. Почињаа да ги гледаат цените, кој производ, како се качил, кој како што имаат апсолутно право. Така, за да заштедат некој динар. Ако нема да купи или знае дека на друго место е поевтино, друго место ќе купи. А ви се чини ли дека генерално сме финансиски одговорни како нација или секогаш ете таков ни е менталитетот да трошиме повеќе отколку што имаме? Па сега, ја ти кажам како, сега, зависи од човекот тоа е. Ја ви кажав, у нормала си трошам. Колку нити штедам, нити така да претерувам. А купувате ли преку интернет, еве, бидејќи тоа сега е актуелно? Тина, ретко. Некако не сум сигурен. Не сум сигурен. Така, благодарам многу за вашите одговори во Црвена линија и веќе повторам, денеска Црвена линија представува еден искрен разговор со вас, бидејќи навистина сите ние сме ставени пред еден предизвик. Секако е многу примамливо и тоа го знаат и трговците, на крајот на денот и кој не би сакал да купува поприлично, особено кога станува збор за Божик и новогодишните празници, но секако буџетот тоа не го дозволува, имаме рапиден раст на цените, не е веќе едноставно. Па еве, сметате ли дека се уште сме нација која што е финансиски неодговорна и повеќе троши отколку што треба, особено кога сме пред празниците? Добро вечер. Добро вечер. Поздрав до вас. Поздрав, Тина Тарнер. Па еве, јас би ви рекла Ајк Тарнер, ама секако ќе прашам прво и основно, еве, вие дали сте спаѓате од оние кои што трошат повеќе отколку што имаат, па потоа се каат? Да. Слушај, Тина, јас се хранам са бајле, ама мене ми е песмата храна. Се хранам со песма ја. Јас сум пејач и син ми е професор по музика. И може да видиш една песна моја на брзина? Добро, ајде, тоа е, знаеме секогаш дека со песна некако давате одговор во Црвена линија. Ама моја линија. песма е ова. И текст и музика. Мајко моја Македонијо, моја мила татковино, нигде на светот нема помила од мојата мајка Македонија, мојата мила татковина. Среќен празник илин ден, ден на мојата мајка Македонија, мојата мила татковина. Таа е северна, туку моја мила мајка Македонија, мојата мила татковина, мајка моја Македонија. Моја песма е ова. Па цел живот да ви биде песна и навистина ни е драго, еве, вие сте малку пооригинален во однос на останатите гледачи и секогаш низ песна давате понекогаш одговор на нашите прашања. Но ние да се навратиме на темата и она што денес зборуваме со вас е фактот дека доаѓаат денови кога навистина е потрошувачка грозница. Кога и се правеле истражувања, се заклучало дека и во светски рамки луѓето токму пред божикните и новогодишните празници едноставно им е многу повеќе стресно, бидејќи се бомбардирани од сите страни со понуди, со намалувања, со многу светкави нешта кои што би сакале да ги имаме, но
невозможно е. Зошто го велиме тоа, бидејќи навистина можеме да забележиме пораст на цените, така да домашниот буџет секако за голем дел од граѓаните не овозможува да се истурка месецот, а кој не би сакал, се разбира, да може барем на своите најдраги да им додели пакетчиња или да им купи изненадување. Како да е, еве, дали успевате да изменаџирате некако, како им одолевате на ваквите предизвици, односно на понудите, каде што едноставно се троши и додека си се свртел, повеќе си потрошил отколку што треба. И еве, дали купувате на интернет и како се справувате и колку сте финансиски одговорни. Добро вечер. Добро вечер. Поздрав до вас, Игор. Вие ли сте? Игор од Витола. Па Игор, еве вака пред Нова година и Божик, трошите ли многу повеќе отколку што треба? Те слушаме? Јастина се разволи, очекувам од државата, туја нега земам, па не ми стигнува пред Нова година сега. Се разволи и во врска со темата. Ајде, еве дали сте човек кој што повеќе троши отколку што има? Јас купив ново пакетче, новогодишно пакетче. Сам си го изедел. Сам си прославив. Не можам почетина. Па, пријатно. Благодарам многу. И сега кога ќе ви посакаме како редакција во новата година да се чувствувате одлично и да ни останете во добро здравје. Како и да е, еве и од гледачот кој што еве има предизвици во однос на своето здравје, зависи од државата, така да понекогаш некои од граѓаните и очекуваат додатоци и помош кои што не им стигаат на време. А едноставно сите овие денови, празнични, предпразнични денови, некако тенденциозно полагаат на тоа дека треба да трошиме многу, да се купува многу. За Нова година треба да сме облечени во ново, трпезата да биде премногу богата. Па понекогаш, нели, понесени од тој сјај и таа еуфорија, се случува, нели, брзо да се истрошат средствата, па дури оние кои што не се предвидени, а мора и да признаеме ка голем дел од граѓаните тешко дека воопшто можат и да ги приуштат сите овие нешта кои што ги посакуваат. Па еве, дали сте вие меѓу оние кои што купуваат на интернет, дали спаѓате меѓу оние кои што трошат повеќе отколку што имаат, и какви сме ви генерално како народ, што е она што забележувате кога станува збор за пазарувањето вака пред празници. Добро вечер. Ало, добро вечер. Голем поздрав до вас. Поздрав и до вас. Човек која нема пари не може да купи повеќе отколку што му треба. Затоа што буџетот му е толку мал, што мора да мисли за цел месец наредната година. Јануари месец е најдолг месец во годината, затоа што има нова година, има други празници што се појавуваат и човек не може да си приушти тоа да купи повеќе отколку што му е потребно. И да сака да си купи нешто, не може. Ки си ги изтргне нозите колку што му е долга чергата. Значи, не може повеќе од тоа. Треба да мисли за наредните денови како ќе ги помине. Новата година е еден ден у годината, а другите денови треба да се мислат и за ни. Ајде вака како нација, се извинувам, како менталитет ви се чини ли дека сме финансиски одговорни или знаеме да се понесеме па потоа да биде тешко? Видите, како менталитет во овој народ сака да троше пари. Ама дали ќе може да троше, тоа ќе му каже джепо. Затоа што вај народ е научен
да троше повеќе отколку што може да има пари. Тоа му е во крвта на вај народ. Така, благодарам за вашите одговори во Црвена линија. Сега кога останете со нас и во подсетување, оние кои што нема да се вклучат, секако вашето учество преку коментари и споделувања можете да го направите ако не заследите на Facebook, Црвена линија нашиот профил и секако профилот на Телма телевизија, каде што ни е објавена темата. Продолжуваме со вас, драги мои. Добро вечер. Честина, Поздрав до вас. голем поздрав за емисијата Благодарам. и до цела екипа на Телма телевизија. Благодарам многу. Па, со оглед на денешно прашање, ние како нација, значи не знаеме да штедиме. Тоа се однесува и на скоро на цел Балкан. Трошиме повеќе од колку што заработуваме, ама по друга страна имаме една добра доблест, да речиме со многу мала плата можеме многу работи да направиме. Како е тоа возможно, Иве? Како тоа успева да бидеме такви виртуози? Тоа тешко може да се објасни во овие кратки минути, али за тоа сме специјалисти, значи за тоа може да добиеме и Нобелова награда во светот. И се доколку сите трошат повеќе од што заработуваат и како нација сакаме многу повеќе да трошиме. Тоа се однесува исто и на тие што е водат државата. Гледаме, слушаме вести и така натаму, каде што милиони злоупотребуваат, да не речам ги крадат и така натаму. Сега, македонскиот народ со една плата, да речеме од 400-500 евра, треба да помине цел месец, а кошничката за едно 4-чено семејство е 60.000 денар. Треба да биде толку добар за да го искрка до крај месец. Благодарам многу и вам за учеството во Црвена линија. Секако продолжете да не гледате. Хајде да слушаме останатите гледачи кои што ќе се вклучат, што ќе кажат. Добро вечер. Добро вечер. Да, добро вечер. Ве слушаме во Црвена линија сте, повелете. Дали не слушате? Не слушам. Дали е намален тонот на телевизорот? Не намале, јас се намалив, се намалив, јас, да. Вие не треба да се намалите, туку само тонот на телевизорот. Па еве, трошите ли... Што се го правите народот будува? Народот не знае... Не знае народот колку пари крадат и што останало за нас, кажете ми. Сакате да кажете народот краде или народот води евиденција за другите кои што крадат? Повторете, бидејќи слабо ве слушаме. Ало крадат тие там горе на функциите што. Така, кажете ми дали трошиме како народ повеќе од колку што имаме и вака за празници? Ти ми збориш, мамо, збори, ја не знам колку да слушам. Слушајте, среќни празници, само вака не е убаво, не е добро за народот и за Македонија. Поздрав! Поздрав, благодарам за убавите желби и честитки. И жал ми е бидејќи имам чувство дека не беше намален целосно тонот на телевизорот, затоа имаше ехо, па гледачот му се чинеше дека некој друг зборува наместо него. Како да ве замолувам, особено оние кои што еве ќе посакате за прв пат да се вклучите во Црвена линија, во контактна емисија, од кога ќе ве превземат во режија, намалете го целосно тонот на телевизорот.
Ке подсетам, коментирајте на Facebook, веќе го имаме и првиот коментар на Горан Чоков, инаку Црвена линија, темите ги објавува и низ анимација и фотографија. Прашањето е дали сте и вие граѓанин во оваа група на граѓани, односно во група на наши сограѓани кои што трошат пари што ги немаат и купуваат производи што не им требаат. Горан Чоков напишал: да, се трудиме да штедиме, оти самата ситуација ни налага. Со тоа што чергичката станува се пократка и пократка, па собирајќи си ги нозете, ќе се претвориме во геометриска фигура топка. Продолжуваме со вас во живо. Па еве, дали и како нација сме луѓе кои што по некоја навика, темперамент, менталитет трошиме многу повеќе од колку што имаме, купуваме многу повеќе од колку што ни треба. Дали спаѓате вие во таа група на граѓани? Како вие успевате да одолеете на сите оние предпразнични промоции, искушенија да се купи што е можно повеќе, па дури нешто што навистина не ни треба? Добро вечер. Ало, добро вечер, Тина. Поздрав до вас. Благодарам, поздрав и до тебе. Да ти кажам најискрено, јас од секогаш сум им се чудела на луѓето, може би па тие мене ми се чудат, нели, нормално. Значи, кога ќе ги фати еуфорија, па сега и Facebook имаме се уште подобра опција, имам да видам се, па кога ќе почнам да споделуваш што се имало на масата, па просто не можам да разберам, знаеш, пошто од секој сум била скромна, со скромни примања и кај нас ако имало едно пиле, да речеме, и толку немало нешто на маса, вака да се пријадуваме една вечерја, нели така, треба и утре да живееме цел јануари, и секогаш било така скромно. Понатака може сме имале некојаш пари, ама се останало тоа скромното во мене. Еве сега ќе ти кажам еден пример, елката е украсена, некој момент, нели, дома треба нешто да направиш да се биде повесело и сега луѓето, нели, сега е модерно да купиш украси во една боја, така? Или бели, или сребрен, или златни. Кај мене ги има сите бои. Ама јас сум среќена со сите боички што ги имам украсчињата уште пред 40 години, кога ми била мала керката. Сакам да кажам, може скромноста е мојата врлина или што сум немала, не знам што е, ама кога ќе дојде на работа колешките, кога ќе рече, леле колку сме пријадени, леле колку сме пријадени, ја вака ги гледав и се прашував, зошто се пријавиле луѓева? Не ми беше јасно како само да еден ден. Па свинско, па телешко, па јагнешко, па руска салата, па кифлички. Сето тоа на маса, Тина, кој тоа се го изел? И едноставно не можам да ги разберам луѓето или да купуваме подароци. Благодарам многу за вашето учество и за одговорите. Ке подсетам 90 секунди е време трењето, но и ке ве поканам секако доколку сакате повторно завртете го нашиот број за нови 90 секунди. Па добро вечер. Добро вечер, Тинче. Баба Роска, драго ни е што ве слушаме во Црвена линија. Така, и мене ми е драго, ама зашто на тркалото не може да добијам, бе, руките ме болат. Па затоа што има поголемо побарување од вообичаено. Да, јасно да се насмееме. Тинче, кај да свикат вака, колку ти е долга чергата, толку ќе се ги пружиш нозите. Ако ги пружиш повеќе, ќе ти измрзнат. Па дали сме народ што повеќе си ги пушта нозете вон чергата? Јас никој пат не ги пуштам во чергата, ама прво ќе да одвојам, кој ќе добијам било какво примање имам, прво ќе одвојам за сите давачки, што остане тој ќе јадам. А ви се чини ли дека луѓето, особено вака пред празници, купуваат нешто што и не им треба, туку ете... А тоа е многу лошо. Зашо облека морам да купувам за нова година кога имам? За јадење мора, али облека не мора. Па има верување дека во новата е убаво да влезеш во ново. А не е тачно тоа кај мене. Кај нас не е, сега во Кратово не е тоа така. Кај нас е да си имаш да јадеш, давачки да са платени, тоа е домаќинлук. Така, значи во Кратово се финансиски одговорни. Ги поздравуваме сите кои што не гледаат од Кратово. Благодарам многу за одговорите, баба Роска. Останете со нас. Продолжуваме понатаму. Добро вечер.
Ве молам, намалете го тонот на телевизорот. Ало. Ало, добро вечер веќе. Добро вечер. Дали го намаливме тонот на телевизорот? Намален е, само не знам што е темата, пошто телевизорот нема слика. Нема слика. Темата е околу тоа што, ќе ве прашам конкретно, ви се чинили дека сме народ кој што особено пред празници новогодишни троши повеќе од колку што има? Сега јас се ви кажам. Трошам секогаш исто, онака колку што можам и она што го сакам. Никогаш не правам, како да кажам, некоја бура. Нормално, ако ти дојдат луѓе, ќе спремиш нешто повише. А иначе да се занимавам, само за нова година треба да јадам, да шикувам. Секој ден исто гледам да си имам, онолку колку што ми треба и како што ми треба, и она што го сакам, и она што можам да си го направам. А иначе да оправам еуфорија за ден ваков или инаков, тоа ден не го правам. Ќе си направам секој ден нова година, ако ми треба да испечам месо или скара да си направам, или да излезам негдека. Тоа за мене некако е... Те са луѓе, ако ти дојдат гости, нормално ќе спремиш нешто повише, ќе го одбележиш поинаку тоа. А иначе, еуфорија, секој ден треба да имаш еуфорија, да си живееш нормално, онака колку што можеш, како што имаш примања, тоа е нормално за мене. Иначе, да правам вркотници, да трчам како за една вече само треба да живеам, не го правам тоа. Толку имам да ви кажам, бидејќи не ве гледам, пријатно се убаво. Ма драго ни е дека не слушате и драго ни е што дури и кога не гледате, ништо не ве сопира да бидете дел од црвена линија. Ве поздравуваме и секако останете со нас. Добро вечер. Добро вечер. Поздрав и до вас. Фала, поздрав за водителката и гледачите. Благодарам. Навистина сум и јас еден карактеристичен представник на македонскиот народ. Каков е тој карактеристичен представник кога станува збор за трошење? Троши повеќе од колку што има или сака да потроши повеќе од колку што има. Слабо ве слушам. Ние би ве замолиле малку погласно да зборувате и ве слушаме. Продолжете. Сакам да потрошам. Сакам да купам, а не за празниците. Така, значи тогаш правите пауза, кога сите купуваат? Јас не купувам за празници, купувам секогаш. Секогаш. И ова прашање сакам... Дали ме слушате? Да, продолжете. Ова прашање, дали купувам на интернет? Купувам. Сакам да купувам преку интернет и задоволна сум, морам да речам. А сега пред празниците, како да не работи тој доставувачиве, блокирани се. Има многу порачки и ние народот пак, тоа класично македонски, кога немаме работа се жалиме, кога имаме работа не знаеме да си ја сработиме. И јас порачките не можам да си ги примам што сум ги порачала. Спомнавте дека има многу порачки. Дали тоа значи дека како народ многу трошиме за празниците? Значи, па тоа сакав и да го потврдам, да. Така, благодарам многу, драго ни е што и бевте искрени, што споделивте дека вие всушност паѓате меѓу оние кои што сакаат да трошат и тоа не толку за празниците како што сите го прават, туку постојано. Ајде да видиме што ќе кажат и останатите гледачи. Благодарам за гледачката и незините одговори. Добро вечер. Добро вечер, Тина. Поздрав до вас. Господине Живко, вие сте? Да. Да. Се слушаме во тркалото, но да ми откриете дали спаѓате меѓу оние граѓани кои што трошат повеќе од колку што имат и особено за празници. Вака сега ќе ви кажам. Прво ќе кажам дека преку интернет многу малце купувам, затоа што немам доверба. Што ми попара матичен број, не го купувам нештото, оти се злоупотребува. Се дали трошам повеќе. Знаете како? Трошам толку колку што имам, без разлика дека е нова година, може би ќе бележим и да речеме нешто плюс. Меѓутоа, не можам да сватам една работа.
знаеме да кукаме, немаме, имаме, то многу ме боли. Ако појдете во Веро, вие немате прво, ќе чекате еден сат за да помините на каса. На касата за да наплатите. Се прашувам сега. Преку телевизија само кукаме дека немаме, а таму не можеш да поминиш на ред. Не дека е нова година, уопшто. Оди во градо, не можеш да најдеш паркинг. Оди во кафана, не можеш место. Мораш да се јавиш во малце надвор од градот, ресторани, кафани, пред 2 дена за место. Сега. Ви се чини ли дека сите тие што ги забележувате трошат повеќе од колку што имаат, можеби? Да. Па да, имаш луѓе дури и слабни прават на кредит. Само да се покажа кој сум јас, например. Така, благодарам многу и вам за одговорите. Останете со нас. Добро вечер. Добро вечер. Повелете, ве слушаме. Па интернетот кој имам откачано, како не сум потрошувач на интернет, проблем е со интернетот, ке ти пуштат нешто што било, па се враќа, се повторно, не ти се допаѓа, не е тоа она што е на сликата што се прикажува таму и тие работи, тоа, значи, таа не е трговија никаква, има продавници, се пода по продавница, тоа што ми треба, тоа си купувам и ајде со здравје, тоа е. И сега дали се купуваме и тоа што не ни треба кога се празници, па троши? Јадењето сега, јадењето, празник за мене не постои. Таа празник, таа обичен ден исто е. Нема разлика, се гледа да бидам сит, да се биде уред, значи да има дома тоа што треба, да купувам отпојки за да фрлам после, не го правам тоа нешто, купувам оно што ми треба и така се живеи. Тоа е еден вид економија. Некоја сме купувале повеќе, некоја сме имале мераки свинско малце да испечиме едно друго, меѓутоа тие времиња поминаа, така да сега одиме на оно што е најефтино, на оно што се мора. Кафаните, фала Богу, се знае кога се оди таму, се оди и тоа. Така, благодарам и вам за јавувањето во Црвена линија. Добро вечер. Добро вечер. Па, господине Љупчо, купивте ли многу нешта денеска? Не. Пазарувам нормално, онака колку да не дам секој ден у продавница за 3-4 дена да имат. Не сум некој тој што го фаќа паника, манија дека мора да се купува, да се троши. И едноставно што знам, живеам некој нормален живот, да ти кажам право. Као за мене е празник секој ден, ако имаш пари, за мене е секој ден празник, така да речеме некои празници веќе воопшти не ми значат ништо, што само промена на датите од календарот, ништо повеќе. Ви се чини ли дека сме народ што повеќе троши од колку што има? Да. Па еве земете ги, мислам дека сега тоа младата генерација повеќе го прави, дека не ги цени што викаме ние старите парите, па после тоа кукаат или се поземуваат или взимаат брзи кредити, па после кукаат дека е ова, дека она. Мислам дека младата генерација воопшто не ги цени парите, па после секогаш вината ја бара од некој друг дека им е крив затоа што немаат или затоа што слабо заработуваат. Ние постарите веќе малку некако времето не научи да бидеме потактични, повеќе да тактизираме, да чуваме. Ето тоа што го спомнувате, ако земете, гледате кафаните, претежно ги пунат младите и не водат сметка колку трошат. Ја да отидам да потрошам 3-4 денари у кафана, мислам дека се болен ќе легнам, да ти кажам право, зашто одма ќе претворам математика, што можем да направам со тие 4.000 за дома. И тоа е веќе лошата работа кај мене, што премногу правам математика. Благодарам многу за одговорите. Ајде да видиме што ќе кажат останатите гледачи. Добро вечер. Ало? Добро вечер. Добар ден. Добар ден, нека биде. Дали се слушаме? Јас ве слушам и ве гледам, само сакам да ви кажам дека сите телевизии давате простор за такви реклами, а јас сум толку изгорена и 2150
од тоа замерење на ноги, вибрари, ти реков, ми рече 15 дена, ми го донеса расипан. Кога отиде внука ми да го смени, веќе они се иселиле. Не постои. Наручив на очари. На очарите одма реклама напред, пагаат вие држките, рамките на очарите, едното стак ова светло гори, другото не гори. Правам реклама, не примат, не сме ние, други се, не сме ние, други се. А како имат простор нас да ни рекламират, а ние ним не смееме да им рекламираме, што купуваме никаква роба. Тоа зборувате за купување на интернет? Како така? Зборувате сте пазарувале на интернет, па ова се случило? На интернет, преко телефон и кога на истиот телефон се не сме ние, други се. Кои се други по бројот на телефон записан од ним не признаваат. И ја 2150 си дадо за тоа на ногите што лади, што вибрира, ја имам 80 години, неам 7. И ништо, од него ништо, нити го примееве, го стои како ѓубре. 2150 се ме боли што им дадом. После за научарите, падни, встани, падни, ни реклама. Значи... Благодарам многу, еве, што споделивте. Жал ми е што сте имали исклучително негативно искуство со пазарување на интернет. Продолжуваме понатаму. Добро вечер. Добро вечер. Поздрав и до вас, во црвена линија сте. Славица, Цаци. Цаци, еве да ве прашаме вас, успевате ли да одолеете во ваквите денови, па и да не се троши безпотребно или на нешто што не ни се потребни? Да, успевам, меѓутоа највеќе сакам да украсувам. Да украсувам... Таму одат парите, значи, на украси. На украси сум за храна, не сум толку, меѓутоа за украси, да. Од секојаш сум била, мада сум пензионерка, слободно, па колку и да кошта украсот, али идам по ефтините продавници, во базаро, во... Каде е поевтино? Нормално, да остане нешто пари. Украсувам и највеќе се подарувам на мои внуки. Така, еве вака кога ќе не погледнате во вакви денови како народ, ви се чини ли дека трошиме повеќе од колку што имаме? Кој колку има, толку ќе троши. Кога ќе немам, не трошам. Кога ќе добијам пензија, сакам да трошам, сакам да подарам на внуките, Ана и Ема. Имам 2 внуки, што се ги многу сакам. И тоа е тоа. А за храна не трошам многу. Не сум по јадењето толку. Благодарам многу, еве и ние ви ги поздравуваме внуките од редакцијата на Црвена линија и секако посакуваме секој од вас да може да се купи се што ќе посака. Што се однесува до купувањето преку интернет, ние поставивме прашање на Инстаграм, за следете на таму, веќе утре ќе може да учествувате во новата анкета. Инстаграмџеве како одговорија на ова денешно прашање, купувате ли преку интернет за време на новогодишните и божикни празници? Со да одговорија 28%, а со не одговорија 72%. Сега малку ќе преминеме на рекламите, а потоа се враќаме во студио. Благодарам многу што бевте дел од ова издание на Црвена линија, малку поинакво од оние препознатливи изданија, каде што имавме искрен разговор со вас околу тоа колку трошиме и дали трошиме повеќе од колку што имаме. Овие мои комши, не знам какви трошаджи се, ама ќе дознам, гледам нешто ми игнорираат, а не им должам шеќер ниту кафе. Значи, Ненад, дали трошиш повеќе од колку што имаш? За кате знам. Секогаш трошам поише од што имам. Јас сум штедлив. Ќе прифатиш ли од кафе? кафе? Чергичката, колку е малку поваму од чергицата? Не. Значи финансиски си одговорен. Па добро, а жена ти повеќе троши од тебе? Не. А на кого трошиш ти најмногу, бе, Нено? На кате. Бретино. Ти трошиш ли поише од што имаш? Не се контролира.
Сериозна си? Така. Ајде во новата ке те Значи, послушам. само трошачика испадна колешкава до мене, Така е, така е? да. Епа, може спонзорима. Трошаджика на год... Не, сама. За сама е најубаво. Шуки е спонзор со ваква плата у телевизија. Точно. Ма има партнер блеска. Така е. Така. Океј, ајде од кој